Во четврток на 4 декември во Кочани свечено ќе биде пуштен во употреба новиот експлоатационен бунар во бунарското поле Грдовски Орман, како дел од водоснабдителниот систем на Кочани. Бунарот со кој се обезбедуваат нови 30 литри вода во секунда, овозможува стабилен систем на црпење на водата и непречено снабдување со вода на граѓаните на Кочани и останатите населени места, приклучени на градскиот водовод, како и обезбедување на вода и во евентуалните шпицови во критичните летни периоди. Пуштањето на употреба на бунарот, финансиран од Швајцарската агенција за економска соработка со помош на општина Кочани, спроведено во постапката преку Форумот на заедници, ќе биде 23-ти бунар во комплексот бунари во Грдовски Орман, или 14-ти функционален бунар, со што се заокружува едно сценарио од девет бунари со длабочина од 50 метри. Добиваме нови 30 литри во секунда, кои значат стабилност во испораката на и континуитет во испораката на вода до нашите корисници, можност за да одговориме на предизвиците, односно максималната потрошувачка во шпицот на летната сезона и одредени резерви за приклучување на нови потрошувачи, односно корисници од системот на комуналното јавно претпријатие, кој се снабдува преку комплексот бунари во Грдовски Орман. Значи, заокружуваме еден капацитет од околу 280 литри во секунда, што сметаме долгорочно ќе ги овозможи сите овие работи за кои претходно говорев. Со овој бунар, вкупниот капацитет на целиот водоснабдителен систем на Кочани е подигнат за 280 литри вода во секунда, што дава гаранција за навремено, квалитетно и непречено снабдување со вода на граѓаните од општината Кочани.